основањето на Фондот за иновации и технолошки развој во 2013 година, денеска фондот прерасна во водачка институција за поддршка на иновациите и предприемништвото во земјата, со портфолио од вкупно 1100 поддржани проекти и вкупен обем на инвестиции од 130 милиони евра, од кои над 60 милиони евра се кофинансирани од самите компании или корисници. Овој факт говори дека Фондот за иновации и технолошки развој е институција која е меѓу водечките двигатели на развојот на домашната економија, но и вистински дом за поддршка на креативни и иновативни проекти на младите луѓе, младите фирми, стартап и спин-оф компаниите, но и сите микро, мали и средни компании кои имат амбиции за сопствен раст и развој. Нашата цел е да ги потикнеме младите да развиват иновативни решенија и можности, да се справат со предизвиците со кои се соочуваат, да овозможиме полесен пристап до финансии и развој на иновации и технолошки развој и да им дадеме шанса на домашните предприемачи да ги реализират своите бизнис идеи и креативни решенија. Така, нашата компанија располага со неколку лаборатории. Тие лаборатории се во полето на индустријска микробиологија, да речеме, кај што имаме акредитирана лабораторија за храна и за вода, и друга лабораторија што се занимава со персонализирана генетика и персонализирана медицина. Значи, едното е во светот, да речеме, на индустрија, екологија, другото е во health. Во многу од нашите решавање на проблеми, на индустријски проблеми, се среќаваме со некои идеи кои понатаму може да ги развиеме во краен производ. Гледаме што фали, да речеме, на пазарот. Во доста комуникации со винари свативме дека има еден недостиг на еден производ што се вика квасци, и сме увозно зависни од тој производ. Најчесто увезуваме Франција, Холандија, Кина, Италија и така натаму, а ние располагаме со огромни лозови насади што всушност и паралелно на сето тоа увидовме дека винариите сакаат да презентираат една многу убава приказна, односно нешто што е геолокално, значи локално, традиционално, препознатливо вино и така натаму. Така користиме наше грозје, користиме наша почва, наши експерти, наши енолози и така натаму. Сега така е, за да биде целокупното производство македонско, треба да користите баш оној аспект што прави таква ферментација, алкохолна ферментација. Тоа го прават квасците, значи од грозјето да добиеме вино, мора да искористиме квасци. А исто така квасците кои ги увезуваме поминале низ истата процедура. Тие биле селектирани од природа и биле донесени кај нас, така. Али тие квасци, например, еволутивно се аклимирани на услови од каде што биле земени, така. Се разликуваме ние од Холандија во сончеви денови, во влага и така натаму. Така да тоа е со милениуми некоја еволуција која ја имаме тука во регионов, која е различна од таа од странство. Така да првично решивме тоа сето сами да го работиме како идеја, но е голем зафат и е премногу работни часови и финансиски средства и така натаму. Така да решивме да аплицираме со тој проект. Нашата компанија на самите почетоци ние почнавме со IoT решенја, значи наша пасија, страст како група која што оформивме Hoyotech беше да работиме на IoT проекти. И се поклопи дури на самите наши почетоци да дознавме дека Фитер поддржуваат иновативни идеи, стартапи, кои што на неколку, да кажеме, брейнсторминг сесии со екипата што оформивме Hoyotech размислувавме како би ги користиле овие за понатаму да прошириме компанијата и да растеме за нешто што го
размислувавме подолг временски период. Све беше околу Internet of Things. И до ден денес, уште после 5 години од формирање на компанијата, се уште имаме постојан раст и нови продуктни портфолија во тој дом. Значи, ова цел не би можеле да ја постигнеме без поддршката на владата, Светската банка, меѓународните организации, како амбасадите со кои имаме партнерства, Американската амбасада со USAID, Швајцарската амбасада преку агенцијата ИМЕ и останатите наши национални и меѓународни партнери, пред кои носиме голема одговорност во одржувањето на нашата позиција и на тамошниот развој на фондот во согласност со новите трендови, особено они кои се однесуваат на технолошки напредок и развој на зелени инвестиции. Кога сме кај зелените инвестиции, скоро очекуваме и одговор на апликацијата што Фондот за иновации и технолошки развој го има поднесено кај меѓународниот зелен климатски фонд, кој е еден од огромните фондови кои би можеле да бидат голем поттик за развој на економијата на нашата земја. Можам да кажам дека со вистински пристапи и мерки успеавме да поттикнеме голем број на млади луѓе да отворат своји компании и да инвестират во развој на своите бизниси. Така, со инвестиција на ФИТР од преку 86 милиони евра во досегашните 10 години на постоењето на ФИТР од домашното стопанство, ги поттикнавме нашите компании да вложат 52 милиони евра во развој и напредок, овозможувајќи им на тој начин да станат поконкурентни на домашниот пазар, но и да се спремат за влез на глобалните пазари. За овие 10 изминати години, ние во ФИТР се уверивме дека во нашата земја постојат компании кои размислуваат out of the box, надвор од кутијата, кои се отворени за новини и промени. Исто така, горди сме на успесите на нашите предприемачи кои храбро чекорат и го освојуваат светот. Можам да напоменам неколку од тие компании како Pixile, Codwell, Synapse Aviation, Hoyotech, Ariel, Neuromarketing, се само мал дел од успешните бизнис приказни кои се поддржани од Фондот за иновации и технолошки развој. Да кажам, лесно, навидум е лесно, но сите оние прашања во апликацијата, колку и да изгледаат наивно и едноставно, не е така. Секој збор се мери, без разлика дали се аплицира на Фондот за иновации. Верувам дека е направен потеркот на апликациите кои што доаѓаат, да кажеме, од Европска комисија и така натаму. Да е премногу едноставно не е, си побарува време, побарува посветеност, но е многу добро бидејќи со самото градење на апликацијата се поставува целата рамка за развој на проектот. Значи, ние кога веќе ќе изнапишеме апликацијата, знаеме точно што ќе правиме во наредната година. Значи, не приморува да направиме план, а тоа е нешто што е најважно за еден успешен проект. Сигурно сте до стартапика сфидате вета, да ме thënë projekti që tash vullosi është në fazën komerciale, të cilën gjeneron dhe me thënë të ardhura, ka klient me pagesë, edhe në këtë rast ndihma ose granti i Fondit për Inovacion ka qenë një ndihmes shumë e madhe për ne, si për t'i mbuluar dhe me thënë harxhimet, si development, design, marketing e tjere. Sigurisht që çdo grant, çdo institucioni ka politikat e veta, standardet e veta, dhe ne duhet i respektojmë ato. Ka qenë një proces
Докша thënë, jo I komplikum, po I domosdoshëm që të arrihet. Како пазар не сме развиени. Меѓутоа има многу голем потенцијал за да бидеме место каде што се развиваат видеоигри. Затоа што имаме многу луѓе кои што се заинтересирани за тоа, нема премногу фирми достапни во кои што може да се вработат. Обично луѓето кои што се заинтересирани за видеоигри се вработуваат во други индустрии, да речам, да. But the view is still to die for. Welcome to Skopje. Без средствата на Фитер, нашата игра Скопје немаше да биде таму каде што е денеска, бидејќи немавме финансиски средства со кои што можевме да продолжиме да работиме на играта, така што овие средства навистина ни знача. Најголемиот дел од средствата беа потрошени односно искористени за плати. Дел од нив беа искористени за купување на дополнителна опрема, за да можеме да пораснеме малку тимот и да работиме по-сериозно. Овие храбри луѓе секојдневно не мотивираат да превземеме поголеми чекори кон обезбедување на подобри услови и подостапни извори на финанси за стартување на сопствен бизнис. Исто така, сакам да им се заблагодарам на сите компании кои се дел од приказната на Фитер, кои успешно работат и ги освојуваат домашниот и глобалните пазари. Вашата успешност е и наша успешност. Секако, и без амбициозниот тим на Фитер со кој работам, сето ова немаше да биде реалност, но не застануваме тука. Имаме уште многу работа и многу предизвици, за кои со нетрпение и ентузијазам очекувам заеднички да ги реализираме. Да создадеме уште многу успешни бизнис приказни заедно.